Од моментот кога претиникот Зијадин Села го излекуваат од Аголот, каде што се сите претиници, до неговото крвничко претепување на средина во пресалата од собранието. Овие клучни моменти од нападот на Села, што ги немаше на другите снимки предходно, можеа да се видат на денешното рочиште, преку необјавена снимка која добило обвинителството. Села е легнат со лицето кон подот, а околу него група од луѓе го удираат со нозе и со други предмети што им доаѓаат при рак, скокаат врз него. Меѓу нив, судијата забележа и дел од обвинителите, но имаше и други кои што удираат, но не се на обвинителна клупа. Обвинителот Дарко Јакимовски рече дека по новата снимка ќе го анализираат предметот и можно е да направат измени во описот на обвинението. Дали ќе прават нова истрага или ќе се прави преквалификација, не откри, но не негира дека ќе продолжи да ги идентификува и другите напаѓачи, кои досега во обвинението биле пишани како НН лица. Според адвокатот на Села, оваа снимка е последната коцка од мозаикот на ова обвинение. Мислам дека и вие бевте сведоци денеска на конкретни действија на најмалку 7 од обвинетите, за конкретни действија во обидот за убиство на Зијадин Села. Очекуваме после денешното рочиште, кај што се виде јасно улогата на обвинетите, судот да донесе одлука која што јавноста ја очекува најмногу оштетение. Снимката од минута и пол се гледаше и се анализираше неколку часа. Адвокатите бараа во записникот да влезат и дополнителни објаснувања, за кои сметаа дека се во корист на нивните клиенти или пак не се согласуваа со она што беше запишано. Обвинителот им порача дека своите видувања на снимката може да ги кажат во завршен збор. Судиката констатираше дека пред да биде Села извлечен од заштитената зона, дел од гневната толпа извикува: „Дај го ваму и скрши го“, кон Александар Јаневски Тошта, кој стои пред претениците. Неговиот адвокат Бојан Ваневски реагираше дека Тошта не го повлекол Села, туку дека спречувал. Судењето продолжува на 6 јуни.